Многу гладната гасеница. Еднаш во една светла месечева ноќ, едно мало јајце лежеше на еден лист. Во недела наутро, кога излезе топлото сонце, од јајцето се роди една мала, многу гладна гасеница. „Гладна сум, гладна, сакам да јадам“, рече гасеницата и тргна во потрага по храна. Во понеделник таа изеде едно јаболко, но сѐ уште беше гладна. Во вторник таа изеде две круши, но сѐ уште беше гладна. Во среда таа изеде три сливи, но сѐ уште беше гладна. Во четврток таа изеде четири јагоди, но сѐ уште беше гладна. Во петок таа изеде пет портокали, но погодете, сѐ уште беше гладна. Во сабота гасеницата јадеше сѐ што ќе најде: торта, чоколадо, лижавче, пица, крофна, сирење, лубеница и уште многу, многу нешта. Таа изеде премногу и се стегна стомачето. „Ох, ме боли стомакот“, извика таа. Во недела таа изеде само еден зелен лист. Ете тогаш се почувствува многу подобро. Но сега таа не беше мала гасеница повеќе, таа стана голема и дебела. Таа направи кокон околу себе и спиеше цели две недели. И кога конечно излезе, се претвори во една прекрасна шарена пеперутка. Драги дечиња, понекогаш треба да бидеме трпеливи, затоа што од малите нешта можат да произлезат прекрасни големи чуда. Претплатете се на The Kidsy Wiz за уште повеќе забавни и поучни приказни. До видување!